почитувани доајени на оперската и балетската уметност, почитувани присутни. Чест ми е што во нашиот град се случува една од најреномираните оперски манифестации, која што упорно веќе 47 години го потврдува својот квалитет, меѓутоа и своето значење. Во текот на целиот мај, граѓаните и посетителите на Скопје ќе имаат неповторлива можност да уживаат во оперската уметност. Верувам дека и вечерашнава Аида ќе биде само продолжение на веќе потврденото реноме. Секој од нас може со часови и со часови да слуша музика, дури и во денешно време музиката ни е достапна и на прст. Меѓутоа, ништо не може да го замени чувството на музика во живо и човечкиот глас. Или како што еднаш запишал Коневски: „Најважни се ефемерните работи, еднаш случени, забележани, видени, чуени само еднаш.“ Токму таква можност ни нудат мајските оперски вечери. Неповторливо богатство во друг свет, понекогаш романтичен, понекогаш трагичен, но задолжително ги вклучува сите наши емоции. Моите очекувања се и дека на ова 47-мо издание Националната опера и балет ќе ни приредат вистински празник за очи и за уши и дека публиката ќе се восхитува во текот на целиот мај. Секоја година интересот за мајските оперски вечери е огромен, а убеден сум дека и оваа година ќе биде така. Всушност, секој мај Скопје живее во духот на операта. На самиот крај, можам да додадам дека градот Скопје и јас како негов градоначалник секогаш ќе бидеме значајна поддршка на мајските оперски вечери, затоа што се тие еден од символите на нашиот град. Ви посакувам многу инспиративни моменти во текот на целиот месец и неповторливо издание на мајските оперски вечери оваа година. Благодарам.